Добар ден, почитувани гледачи. Како што почнуваат да се намалуваат и да се олабавуваат мерките на ограничување на движењето заради COVID-19, време е, освен на инфекциите и на вирусите, да посветиме малку повеќе време и внимание на другите здравствени проблеми или пак аспекти од нашето здравје кои како да ги подзаборавивме или ги ставивме во втор план во овие изминати месеци, како што го живееме животот во епидемијата на COVID-19. Карантинот, ограниченото движење, полицискиот час, зголеменото ниво на стрес, малата физичка активност и ред други нешта кои што станаа дел од нашето секојдневие, надополнети со неможноста да се живее животот онака како што бил претходно и да се направат редовните прегледи, анализи, лаборатории, скрининзи и редовни прегледи, како да ја зголемува веројатноста од појава и на одредени здравствени проблеми, посебно кај популацијата над 35 години, почнувајќи од покачената телесна тежина, анксиозноста, потоа покачените нивоа на шеќер во крвта, триглицеридите, холестеролот, покачениот крвен притисок. Не сме провериле во каква состојба и какви се, а доколку не сме почувствувале и некој симптом, веројатно и не би го направиле истото. Како да се справиме со здравствените аспекти или проблеми кои што се јавуваат во овој посткорона здравствен период или сето она што значи период на олабавување и на овие мерки, денеска во Визита разговараме со Филип Ачковски, магистер по фармација, топ едукатор, регионален менаџер на Фармаес. Добар ден, Филип, добре ни дојдовте во Визита и повторно една убава можност да поразговараме повторно за актуелни теми кои што се во фокусот на интересот на нашите гледачи. Добар ден, Билјана. Ти благодарам на поканата. Се надевам дека ќе удриме акцент на некои здравствени проблеми кои што де факто беа ставени во втор план во овој период и дека ќе се потсетиме на важноста од превентивната медицина и воопшто од превентивното однесување во однос на нашиот животен стил со цел да го сочуваме здравјето во добра кондиција. Така, мерките за заштита остануваат и понатаму на сила, ама мораме веќе да се враќаме полека, полека во она нормала, оној нормален начин на живот, па ќе се сменат и сите оние и протоколи и процедури, веројатно, за прегледите кои што ги изоставивме во изминативе два месеци, а ќе ни бидат потребни во овој период. Го живеевме животот на малку поинаков начин, како полека да се вклопуваме во новата реалност и што е она што би требало да го направиме? Па, неспорно, многу е важно да ги земеме во предвид сите аспекти на нашето здравје, да излеземе од онаа зона во која што пред се бевме фокусирани на тоа да не се разболиме од, ќе кажам, од некоја инфекција респираторна, дали е тоа COVID-19 или било која друга, бидејќи сите мерки пред се и активности беа насочени во таа насока, дали во смисла на избегнување на контакти, социјални човечки контакти, физички контакти, бидејќи на тој начин се пренесуваат овие вируси, исклучиво речиси по респираторен пат и преку контакт. Дали преку избегнување, преку зголемување на нивото на хигиена на рацете, пред се. И на овој начин, со кумулирање на големи периоди во период на повеќе месеци, да не заборавиме дека зад нас е и еден зимски период кога природно луѓето се физички помалку активни, значи не се движат од разни причини или помалку се движат, денот е пократок, временските услови не се погодни, загадувањето е поголемо, значи ние влеговме во еден континуум од, за некои луѓе, 4, 5, 6 месеци во кои што се буквално затворени дома во најголем дел од денот. И сето тоа мора да има ефект врз одредени параметри. Овдека пред се мислам на некои параметри што се во врска со нашето генерално здравје, кои што може да се видат преку стандардни лабораториски анализи, кои што де факто во овој период се избегнуваа, доколку немаше критична потреба за тоа. Значи, ова долготрајно останување во затворен простор комбинирано со нашата традиционална зимска, ќе ја наречам, масна исхрана, Секако, кај добар дел од индивидуите може да се види, можеби и со голо око, а кај некои може да се измери преку зголемена телесна тежина. Меѓутоа, тоа не ме загрижува толку многу колку што е самиот процес на покачување на мастите во крвта, пред се мислиме на триглицеридите и на холестеролот, кој што е сигурно случај кај многу пациенти, а кои, ете, во овој период немале прилика да направат соодветна контрола. Проблемот со покачените масти, иако е апсолвиран и добро познат, неслучајно е ставен во една од мерките и целите, да речеме, таргетите на нашите матични лекари, нашите семејни лекари, бидејќи превентивата или пронаоѓањето на проблемот, откривањето на овој проблем во рана фаза значително ќе помогне за да се соодветно третира и можеби да се стопира прогресијата на болеста. Покачени масти во долг период се голем ризик за артериосклероза, која што потоа само од себе претставува сериозен ризик фактор за посериозни кардиоваскуларни проблеми, покачен крвен притисок, ризици од инфаркт на миокард, мозочен удар и така натака. Така да, една од првите препораки која што би ја дал во оваа насока е секако во прв момент кога ќе се доволно олабават, да речам, условите кога ќе се воспостават соодветни лабораториски процедури, секој оној кој што во долг период не направил контрола на неговата крвна слика или има индикации дека има промени во нејзе, што може, рековме, да се види и преку покачена телесна тежина, да направи една рутинска контрола на крв и урина, да погледа како се, во која кондиција се вредностите за холестерол, вредностите за триглицериди, вредностите за ензимите на црниот дроб, АЛТ, АСТ, вредностите за гликоза во крвта, нешто што не смееме да го заборавиме, а повторно е тесно поврзано со ситуација во која што сме во периодов да едноставно се прејадуваме, се користи значително поголеми количини на прости шеќери, слатки, поголеми количини на алкохол, сѐ се тоа фактори кои што можат да предизвикаат зголемени нивоа на глукоза во крвта, кои што ние нема да ги почувствуваме, а долгорочно се голема закана по нашето здравје, така да, како една од првите препораки која би ја дал сега е во прва прилика да се вратиме на превентивната медицина и да направиме соодветни лабораториски исследувања. Така, можеби и праксата и досега ни била додека не го почувствуваме симптомот да не направиме ништо, меѓутоа почесто сме се консултирале и со матичните лекари или пак и со други лица, нели, па некој ќе ни даде препорака и ќе направиме. Во овие два месеци, кој од страв, кој заради неинформираност, можеби не направил ни лабораторија, ни крвна слика, а таа пак ни ја дава, нели, добрата позиција на она што се случува во организмот, така, вредностите и на мастите, и на ензимите, и на сѐ друго што би значело некаков аларм да се преземе нешто или пак ако е добро, нели, да се продолжи така како што било претходно. Токму така, Билјана. Меѓутоа, во оваа ситуација едноставно не беа ни во можност луѓето тоа да го прават. Сите сугестии одеа во насока на тоа да не се прават вакви лаборатории, освен ако нема специфична, конкретна, јасна индикација, што велиме ние, ако не е итно. Независно од тоа, дури и во ситуација кога ние немаме, да речам, направено соодветни контроли, одредени индикатори за нарушување на здравјето има и добар дел од луѓето можат тие да ги забележат. На пример, покачување на гликозата во крвта кај луѓето може да се забележи преку некои симптоми кои што се карактеристични, преку зголемена жед, преку зголемена глад, преку зголемување на фреквенција на бројот на мокрења, некои вртоглавици и така натака. Промените на мастите во крвта се визуелизираат преку промени во нашиот физички изглед и промени во нашава телесна тежина, така да се тоа некои индикатори кои што би не натерале да размислуваме малце повеќе на нашето здравје. Е, сега, веќе ситуацијата е променета, имаме доста подобро време, да речам, пролете во полнег, имаме поголеми периоди за движење, имаме поголема слобода за движење, се разбира со соодветна заштита кога се движиме во групи или во затворени простори, меѓутоа ние може да го користиме и треба да го користиме надворешно ова движење и поволното време, зборувам за движење во парк, движење во планина и така натака, за физички активности кои што де факто се критични за надминување на овие проблеми кои до сега ги дискутиравме, а тоа беа проблеми со покачени масти, проблеми со дебелина, проблеми со гликоза, проблеми со функционирање на црниот дроб. Прва од сите сугестии кои што се дава во овие ситуации е секако зголемена физичка активност. Значи, зголемената физичка активност, ако е континуирана, барем 30 минути на ден, во комбинација со соодветна здрава исхрана, ќе даде резултати на намалување на телесната тежина, што само од себе по своја страна ќе придонесува за намалување на нивото на триглицериди и за намалување на нивото на глукоза, а и за подобро рекуперирање, опоравок на нашиот црн дроб. Така да, покрај овој дел со зголемена физичка активност, што дефинитивно треба да се практикува во овој период, ако немаме проблем со горе наведените здравствени проблеми, чисто и заради фактот што ќе бидеме повеќе изложени на сонце, тоа ќе предизвика зголемување на нивоата на витамин Д во организмот, што и ќе ни помогнат за да се засили нашиот имунитет. Така да, овој сплет од физички активности треба да го комбинираме и со соодветно рационализирање на нашата исхрана. Тоа подразбира да ги користиме веќе плодовите од природата, да речам, да се пренасочиме малце повеќе на комбинирана исхрана од, да речам, овошје и зеленчук, барем три до пет типа на ден различни во свежа форма, да се насочиме кон користење на внесување на поголеми количини на вода, 2 до 3 литра на ден, се тоа, да речам, намирници кои што во комбинација со интегрални брашна ќе ни помогнат да го забрзаме нашиот метаболизам. Метаболизмот е критичен фактор за доброто варење на храната, за добриот изглед, меѓутоа и за добриве параметри на добар дел од крвната слика, заради тоа што, на страна од тоа што ние имавме период во кој што животот ни беше седечки, да речам, повеќе, тоа го наруши и нашиот метаболизам, што подолг период во хоризонтала и метаболизмот забавува не само кај возрастните, туку и кај сите особи и стигнавме во еден затворен круг во кој што дефинитивно се нарушија добар дел од овие горе споменати параметри. Така да, важно е да и само заради самиот метаболизам, тој да се забрза, а што се постигнува преку комбинација од соодветна здрава исхрана и физичка активност. Така и секогаш генерално препораките се, велиме, оние кои што веќе имаат одредени здравствени проблеми повеќе да внимаваат, меѓутоа и здравата популација, така, треба да се насочи кон овие препораки, кон ваквиот начин и ваквиот стил на живот, затоа што може да се случи сега и заради ситуацијата, ова се низ што поминавме, кога ќе се направи некоја анализа, кај некого можеби и да се појави и покачен шеќер, а претходно немал никакви дополнителни проблеми, но секогаш тука се и високиот крвен притисок и маснотиите и затоа генерално сите треба да бидеме внимателни. Токму така, ние во овој контекст пред се зборуваме за таа здрава популација која што не е опфатена со одредена терапија. Оние кои што веќе имале проблеми и во изминатиов период не се оставени без терапија и тие, претпоставувам, редовно си ја примаат својата хронична терапија, тие се во комуникација, макар телефонска, со својот матичен лекар и овдека нема проблем во контролата. Проблемот се случува пред се кај оние, ние велиме, индивидуи кои што не знаат дека имаат проблем. Така. А во овој период лоцирањето, превентивното лоцирање на здравствените проблеми беше во втор план. Така да, де факто, тие сега се онаа популација која што треба да обрне повеќе внимание, односно да се потсети на тоа дека ако ние не знаеме дека имаме одреден проблем, не значи дека го немаме тој. И во таа насока, пред се да повнимава на својот животен стил, а доколку веќе се забележат одредени промени, треба и конкретно да пристапи со одредени соодветни препарати за да се помогне, за да се надминат овие проблеми. Кога веќе дискутираме за покаченава телесна тежина, да, забавен метаболизам или покачени масти, ние можеме и конкретно самите да си помогнеме без да при тоа чекаме, да речам, лекарски рецепт, ако има индикација за тоа дека овие процеси во организмот се нарушени. Значи, имаме една палета на сигурни, безбедни додатоци во исхрана кои што се потврдени во своето ефикасно делување и кои што можеме на своја рака да ги набавиме. Пред се тука мислам на пробиотиците во разни комбинации, дали комбинирани со витамини, со цинк, со нане, камилица или било што, било кои други природни компоненти, кои што де факто со бројни студии се потврдени дека може да се земаат во подолг временски период и кои што не само што помагаат варењето на храната да биде добро и брзо и ние да ги користиме хранливите материи како што треба и да имаме редовна столица, туку и помагаат да нашиот метаболизам биде во оптимална кондиција и што подразбира дека во користење на пробиотски комбинации квалитетни во подолг временски период ќе повлијае и на нашата става, на нашата тежина, како и на параметрите на масти во крвта. Да се засили овој ефект кон метаболизмот, може да помогнат и други, да речем, компоненти. Традиционално се користи јаболков оцет во оваа насока, поготово во овој пролетен период, па на тој начин ќе можеме да си помогнеме да го нашиот метаболизам доведеме во една оптимална состојба. Од друга страна, ако има индикации за покачени масти, ако го покаже крвната слика тоа, зборуваме сега, значи, кога мислиме на покачен холестерол, се мисли на покачен холестерол над 5 милимоли на литар, или покачен LDL, значи, холестерол со ниска густина или така наречен лош холестерол над 3 милимоли на литар. Тоа се, значи, параметри кои што треба да не загрижат и при кои што би стартувале со одредена терапија. Во стартот, по најновите препораки, не се оди директно со статинска терапија, туку може да се користат природни производи од тип на доста популарен моментално и последниве години и влезен во медицина базирана на докази, зборуваме за екстрактот црвен ориз, кој што преку својата активна компонента монаколин К во количина од 10 милиграми на ден, значајно делува на стопирање на синтезата на холестерол, а тука може да се надополнат и други, да речем, корисни додатоци во исхраната, како што е артичоката, која што па од друга страна ќе ја зголеми разградбата на холестеролот, и двете компоненти заедно со омега-3 маслите киселини исто така дејствуваат и на намалување на ниво на триглицериди во крвта. Така да имаме ние на располагање во денешно време и можности како индивидуални пациенти, самите да придонесеме да се подобри нашето здравје, дури и во ситуација кога не можеме редовно да одиме за редовни контроли кај нашиот матичен лекар или да правиме лабораториски контроли како што сме правеле претходно. Така да, да го споменеме и црниот дроб. Некогаш не сме свесни или не знаеме со она како го живееме животот, што конзумираме, како се однесуваме, како го оштетуваме. Сега во овој период и можеби алкохолот, цигарите, масната храна, сето тоа дополнително би придонело. Апсолутно. Добар дел од нас им е јасно дека црниот дроб е една клучна лабораторија за преработка на пред се на токсини во нашиот организам. Меѓутоа, и покрај тоа, често пати го запоставуваме, да бидам искрен, или се ослонуваме на онаа природна способност на црниот дроб да се регенерира и да се справи со сите тие отрови со кои што ние го храниме на некој начин. Во изминатиот период сите статистики покажуваат дека потрошувачката на алкохол и на прости шеќери, како и на конзервирана храна е драстично зголемена. Тоа се фактори кои што дополнително го оптоваруваат нашиот црн дроб, а го оптоварува и масната храна, како и зголемената, како и прејадувањето. Тоа се фактори кои што едноставно го тераат да работи повеќе и заедно со алкохолот, кој што е отров за црниот дроб, придонесуваат да дојде до проблеми од тип на замастување на црниот дроб, при што тој ќе ја загуби својата прочистителна функција или нема да биде во добра кондиција. Тоа е сериозен ризик за сите процеси во организмот. Неслучајно ја споменавме пред тоа артичоката како еден од важните фактори за намалување на нивоа на холестерол и триглицериди, таа е и важен фактор за забрзување на регенерацијата на црниот дроб, а во оваа насока може да си помогнеме и со други антиоксиданти од тип на силимарин, од тип на витамин Е, значи, познати и во народната медицина и воопшто меѓу луѓето, кои што би требало да ни помогнат во овој период, заедно, повторно ќе повторам, заедно со правилната исхрана, со намалување на внес на токсини, пред се мислам прекин на пушењето цигари и намалување на внесот на алкохол на најниско можно ниво до максимум 100 до 200 милилитри црвено вино, кое што е, да речам, корисно во тие мали количини на ден. Се што е над тоа не ни треба, значи мора да го штитиме и својот црн дроб преку соодветно однесување, а ако сакаме да си помогнеме и на друг начин, тука имаме и веќе споменати природни компоненти од тип на силимарин, артичока, витамин Е и други антиоксиданти, кои што ќе помогнат тој да се регенерира побрзо и повторно да се врати во состојба да ги врши своите прочистителни функции во организмот. Така, да продолжи добро да ги врши оние бројни функции, нели? Се извинувам, кои што ги има. Стресот беше и ќе продолжи да биде наше секојдневие. Бевме секојдневно изложени на стресни ситуации, а оваа пак состојба дополнително влијаеше на сите нас. Ја зголеми анксиозноста, односно вознемиреноста кај дел од популацијата, веројатно и проблемите со несоницата, односно нарушувањата во сонот. Што во овој поглед? Дефинитивно, значи, овој период и добар дел и од психијатрите, како еден од секундарните ризици на коронавирус епидемијата и проблемот, ги лоцираа пред се во зголемување на бројот на психијатриски нарушувања. Од една страна заради методологијата со која што се справувавме со проблемот, а која што вклучуваше и сѐ уште вклучува драматична промена во животниот стил. Како што е, се разбира, ограниченото движење, како што е, се разбира, за добар дел од луѓето, неодење на работа, како што е неможност за нормално функционирање, нефункционирање на градинки и школи, значи, драматично се промени животот и на тоа намалени социјални контакти. Значи, луѓето загубија доста од вообичаениот живот, ги загубија своите хобија, ги загубија директните комуникации со своите пријатели, дури и со своите родители, да речам. Така да, тоа се се сериозни фактори кои што не секој може во еден подолг период да ги поднесе и да биде рамнодушен кон оваа ситуација, особено луѓето кои што се навикнати на висока динамика на живот и на блиски социјални контакти, се најдоа оштетени во овој веќе не краток период и тоа мора да даде свои ефекти, меѓу кои што секако прва и најчест проблем, како и најчесто психијатриско растројство е секако анксиозноста или анксиозните растројства, вознемиреност, нервоза, народски кажано. И добар дел од луѓето почувствува симптоми. Симптомите на анксиозноста не се само нервоза и нетрпеливост и бурно реагирање во одредени ситуации. Тоа се само дел од, да речам, психолошките ефекти. Тие имаат и доста изразени соматски ефекти кои што честопати можат во прв момент да се погрешно протумачат како кардиоваскуларни проблеми или респираторни проблеми. Пациентите со изразена анксиозност знаат да покажуваат значителни покачувања на крвниот притисок, знаат да покажуваат значителни палпитации, чувство на гушење, стомачни проблеми, болки во стомакот, нередовна столица или диареја. Де факто, анксиозноста е сериозен проблем и тој треба да се третира и да се контролира. Е, сега, со оглед на тоа што повторно ќе напоменам, движењето ни е значајно поослободено од пред некој месец, треба да се користи таа слобода, таа привилегија или враќање на дел од слободата, се со цел, се разбира, почитувајќи ги препораките како тоа да се прави, да едноставно ние се релаксираме, го релаксираме нашиот нервен систем преку движење во природа, во зеленило, преку примање на сончеви зраци кои што се критични за намалување на депресивните мисли и чувства. Тоа е еден дел од, да речам, начините како да се бориме со овој стрес. Од друга страна, можеби нема да биде тоа доволно за да се избориме и повторно тука имаме одредени природни опции кои што може да ни помогнат, а да немаат штета за нас. Пред се мислиме на некои стари потврдени во народна медицина производи од тип на валеријана, маточина, пасифлора, шафранот сега е популарен и слично. Значи, зборуваме за природни анксиолитици и антидепресиви кои што помагаат да дојде до смирување на нашиот вознемирен нервен систем. Во таа смисла треба да пазиме и на внесовите на магнезиум и на витамините од Б групата, кои што се исто така важни за здравјето на нашите нерви, за едноставно да го доведеме нашиот нервен систем во ситуација на релаксираност и помалку интензивно да делува на овие стресни дразби или на оваа значајна промена во животниот стил, со која што дел не се справија најдобро или не успеа да едноставно да ја прифатат и да се прилагодат на нејзе. Значи, на овој начин можеме да си помогнеме да го премостиме овој негативен период, но при тоа ќе напоменам дека од оние комуникации кои што ги имаме со колегите и така натака, за жал, многу се зголемени барањата на анксиолитици, бензодиазепини и така натака. Користење на овие препарати, макар што, да речем, брзо покажува ефект во смисла на намалување, на седација, пред се намалување на нашата нервоза, па и полесно заспивање, е доста ризично и штетно, особено доколку се прави на своја рака, бидејќи дискутираме за потентни лекови кои што користени во подолг период има значајни несакани дејства и треба да се земаат исклучиво по препорака од соодветен лекар и во одреден период во кој што треба да се користат во ограничено време, затоа што секое подолготрајно користење или, јас ќе кажам, злоупотреба на бензодиазепините и воопшто одредени анксиолитици може да предизвика проблематични феномени на стварање на зависност, феномени на толеранција, значи на потреба од зголемување на дози за да се постигне тој седативен ефект и на тој начин потоа да не можеме да функционираме нормално без нив. Така да, треба да се внимава, иако анксиозноста знае да биде сериозен проблем и да не доведе во ситуација да бараме решение по било која цена, треба да се избегнува користење на бензодиазепини на своја рака. Така, ако не можеме да го најдеме начинот сами да си помогнеме, секако имаме, нели, со кого да се посоветуваме, да се консултираме за сите овие состојби кои што ни се случуваат во моментов, влијаат и на сонот. А и знаете, постојано таман ќе се релаксираме, можеби ќе слушнеме нова информација како онаа дека некаде од септември или наесен не очекува уште пострашен бран на коронавирус, па таа загриженост повторно ни се враќа со истиот интензитет како што била претходно, грижејќи се сега во моментов каква е ситуацијата и како полесно да излеземе од истата. Па да, неспорно, еден од проблемите кои што го зголемува нивото на стрес е, да речам, секојдневното детално брифирање околу оваа ситуација, која што секако дека ги вознемирува луѓето и заради тоа една од работите која што е важно е да самите да ограничиме количината на информации кои што ги примаме, а кои што се неповолни по нас. Ние сме сега бомбардирани со информации од било кој медиум, независно дали е тоа телевизија, дали се тоа дигитални медиуми, социјални мрежи и слично, и сега секој од нас има капацитет колку такви, а пред се беа негативни информации во изминатиот период, може да ги прими без да се расстрои, да се вознемири и така натака. Така да, една од препораките е и да не претеруваме со следење будно на овие информации. Да, треба да сме информирани кои се препораките, дали има промени во полицискиот час или како треба да бидеме заштитени, меѓутоа не мора тоа сега 10 пати да го слушнеме во текот на денот, затоа што лошо ќе влијае на нашето психичко здравје. Одберете медиум што ќе го пратите, потврдете ја информацијата, погледнете ја, меѓутоа немате потреба сега цело време да биде обсесија таа информација, дали колку имаме нови заболени, дали има починати и така натака. Така да, тоа е една од препораките кои што се на сила насекаде во светот. Од друга страна, и во целиот овој процес беа спроведени и мерки на психолошка поддршка, телефони за поддршка и слично, па и тоа може да се употреби во секој случај ако некој има проблем. Ја споменавме, Билјана, и несоницата, таа неспорно е честопати поврзана со стресниве состојби, некогаш е нивна последица, некогаш е последица и на некои други фактори, пред се на користење на, на пример, прекумерно користење на кофеински напитоци, мислам тука на кафе, енергетски напитоци, зелен чај и така натака. Ако е причината во случајов, ако сме ние виновни, односно нашето однесување, тука можеме полесно да си помогнеме и во секој случај генерално не треба да се претерува со кофеински напитоци, особено не во попладневниот или приквечерниот период од денот, треба да се избегнуваат, затоа што може да негативно повлијаат на заспивањето. Друга работа е, се разбира, условите кои што ги имаме за спиење. Доколку сме го користеле овој изминат период да преспиваме попладневни дремки и така натака, и тоа може де факто да ни го наруши ноќниот сон. Веќе имаме високи температури. Тоа е непријател за спиењето, да бидам искрен, значи, тоа си добро го осетиле на своја кожа. Треба да имаме оптимални услови за спиење во собата, тоа подразбира ладна просторија, до максимум 22-3 степени, па и помалку. Треба да имаме, значи, темна просторија, тивка, и да избегнуваме оптоварување на нашиот нервен систем со импулси, со гледање до касно телевизија, гледање до касно во нашите телефони, таблети, се тоа фактори кои што влијаат на, слободно ќе се изразам, убивање, односно намалување на концентрацијата на хормонот за спиење, тоа е мелатонин, кој што почнува да се лачи таму после 19, 20 часот и ни помага да заспиеме. Така да, мора да го браниме него и да не заборавиме дека со, како и бројни други ситуации, со зголемување на нашата старост или возраст и неговото лачење се намалува. Така да, доколку не успеаме да заспиеме, можеби причината е намалена концентрација на, или пак доколку се будиме во текот на ноќта, намалена концентрација на хормон за спиење мелатонин, па во таа смисла може да си помогнеме со природни додатоци во исхрана на база на мелатонин од 1 милиграм па нагоре некаде, зависно од потребите, 2, 3, 4 по особа, а тој комплементарно дејствува и со валеријаната и со маточината, така да можеме вака да имаме една фина комбинација која што ќе не смири и ќе не воведе во мирен сон, па да го постигнеме и тој дел од здравјето, бидејќи без добар сон тешко дека ќе бидеме функционални другиот ден и тешко дека ќе успееме да ги завршиме квалитетно задачите кои што ги имаме дома или на работа, независно. Така, добриот сон е многу важен за добро здравје. И за самиот крај, Филип, може ли само неколку препораки и совети? Неколку од факторите кои што влијаат и на сонот ги спомена претходно, а истите тие влијаат и на здравјето на видот на очите. Така, изложени сме премногу и пред екраните и времето кое што го поминуваме дома, како да се заштитиме и како да влијаеме на тоа? Така е, значи, современото живеење де факто подразбира оптеретеност, значителна оптовареност на нашиот вид, дали од тип на лаптоп, телевизија, телефони и така натака, добар дел од нас уште повеќе ги зголемија овие нивоа на оптоварување во изминатиот период. Значи, сега дури и децата имаат обврски да учат преку Skype и така натака. Нашиве состаноци работни, наместо да бидат во четири очи, се повеќе и повеќе се пред компјутер. Тоа се све дополнителни количини на зрачења кои што ние ги примаме. Имаме ограничено време до 19 часот. Значи, после тоа повторно сме пред телевизор. Пак продолжуваме исто, да. Продолжуваме. Значи, тоа се нивоа на сина светлина кои што ние ги примаме, а кои што де факто ги дејствуваат негативно пред се врз процесите на дегенерација на макулата. Значи, тој процес на сенилна макуларна дегенерација особено е изразен кај особи над 45 години, меѓутоа и кај помладите од нас, така да, во таа смисла, доколку, еве, не сме во можност да ги намалиме количините на зрачења кои што ги примаме, да не заборавиме и дека и УВ зрачењето сега е веќе силно големо, 7, 8, 9, и тоа лошо влијае врз квалитетот на нашиот вид, тогаш барем треба да ја зголемиме исхраната со соодветни каротеноиди, дали преку зголемено внесување на јајца, дали преку зголемено внесување на растителни производи од тип на моркови, спанаќ, ќељ и така натака, во кои што ги има пред се лутеин и зеаксантин. Меѓутоа, можеби и преку соодветни додатоци во храна, со цел да се одржи во кондиција нашето очно здравје, бидејќи е потврдено дека квалитетот на очното здравје во многу зависи од количината на овие каротеноиди кои што се внесува. Конкретно треба да внесуваме лутеин барем 10 милиграми на ден, зеаксантин 2. Потоа може да бидат корисни за очното здравје и внесување на одредени антиоксиданти од тип на витамин Е, витамин С, омега 3 масните киселини и така натака. Така, да. Филип, ви благодарам. Заклучокот би бил дека мораме да внимаваме и да се грижиме за сите аспекти на нашето здравје, постојано, и да го задржиме и да го унапредуваме сопственото здравје. Ви благодарам за гостувањето во Визита. Благодарам и јас, се слушаме. Така. Почитувани гледачи, благодарност и до вас за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на Канал 5 телевизија.